Како што знаете, Македонија увезува некаде струја за 40% од своите потреби и се трошат повеќе од 180 милиони евра годишно народни пари само за увоз на струјата. Сакам да им порачам на граѓаните дека капиталните инвестиции во иднина, согласно политиките на новата влада, ќе бидат инвестиции насочени меѓу другото и во производство на електрична енергија дома. Овој фотоволтаик, кој што го гледате позади мене, ќе овозможи заштеда на трошоците на секое домакинство до 60%. Тоа е отприлика 15.000 денари за секое семејство. Нашата намера е тие фотоволтаици да ги поставиме на крововите на нашите сограѓани, каде што директно ќе имат корист во просек по 15.000 денари секое едно семејство. Субституцијата на струјата, која што ќе овозможат овие фотоволтаици, на вистина е одлична можност за сончева Македонија да го искористи како ресурс во севкупното покачување на производството на електрична енергија во нашата Македонија. Без разлика дали граѓаните имат пари, без разлика дали ќе може да платат за вакви фотоволтаици или имат нула примања, државата ќе овозможи секој да добие фотоволтаик кој што ќе го користи пред се за своите потреби и на тој начин ќе ја намали целосно својата користење на електрична енергија за пари, односно ќе има собствен извор на финансирање. Директно државата ќе ги додели овие фотоволтаици на најсиромашните граѓани без да платат ниту еден денар за нив. Тоа ќе овозможи на вистина изголемување на производството на електрична енергија во Република Македонија, но и директно решавање на проблемите на граѓаните. Убеден сум дека еден ваков проект, кој една Германија и многу други развиени земји го применија, даде одличен резултат, е возможно уште повеќе во Македонија, заради тоа што знаат сите дека овде и те како има повеќе сончеви денови од северниот дел на европскиот континент.